Prva točka za vaspitovanje na djeca je, da ulema veli, husnu ihtijaru zauč li zaučetih. Koja će čitaš nova tema, vaspitovanje na djeca u islamu. Prva točka ulemata, učenite luže vikat, je izbor, pravilen izbor na čovjeku za žene koja utre će mu vospituje od jednog djeca. Što znači to? U knjiga Edebul Mufred, Ebul Esved Eduali, jedan od poranešnjite generacije dobri, gdje sobrao desata, vozrasni veće. I veli, o sinovi moji, ja se grižem za vas da ve porasnam, da ve vospitam, da ve oženam, da ve upatam na prav pat i koja bevte mali i golemi i pred da se rodite. I ti je počeo se čudat, subhanallah. Vi se ga, kao sinovi, ja se grižem za vas da ve vospitam, da ve porasnam, da ve odgojam i koja bevte mali i srednji i golemi i kod ko se ženite i pred da se rodite. I ti je pošto se čuda te sam. Kao je, ti što zboriš me? Ti ne vospituvaše nas i se grižeše za nas pred da dojdeme na dunja, da reče. Kako? Ušte pred da se žene mislio kakva žena će se imati. Koji će bide majka? Bideći majkata je učiteljka. Majkata je vospituvačka. Majkata je škola. I zato izbrav majka od koja nema da se sramite, da ćete kao je majka. Majka koja će vas pituva pred da legnete, ko će stanete, ko će dojdete. I to je pravilno islamski. I zato dori se prenesu od deka Alija rekao, Alija radi Allahu anhu rekao, vospituvajte ga vašite djeca 20 godini pred da se rodat. Vospituvajte ga vašite djeca 20 godini pred da se rodat. Rekli, kako da vospituvame? Da izbereš žena od soji, od familija, od domaćinu, od esnafu, od čestnost, od pobožnost. I ova je istina. Rekao Muhammed sallallahu alaihi wasallam u hadis sahih, tunkahu l-mar'atu li arba'in. Ženata je mažat četiri raboti. Čovjek od koga izbira, ima četiri raboti. Rekao pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Veli pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Li maliha. Čovjek ja izbira suprugata, partnerot, ženata, poradi nezinoto bogatstvo. Денеска тоа е 90%. Денеска луѓево гледат да има виза, да има странство и така натаму. Второ, вели пејгамбер селем, воли хасебиха, поради нејзиното потекло, значи дамазлак. Човек купува крава, валлахи, порано стари луѓе, оди на пазар да купи крава и прашува каков дамазлак, крава. А не човек утре што ќе ти ја чува куча. Да немаш мир, ко чуеш на курба да мислиш на работа или дома, каква жена имаш? Што прави со твоите деца? Значи, прво, богатство. Второ, потекло. Дамазлак. Сој. Трето, джамалиха. Реков, пегаме се ли? Незината убавина. И четврто, диниха. Незината вера. Што е вера? Незинот карактер, воспитување, образување, човечност, моралност. Фефер бидати дин дерибет једак. Избери ова од последната. Она е која е воспитана. Она е која е морална. Она е која е верски, одгојена и воспитана. Че постигнеш се. Бидејќи таа што е верски воспитана, таа ќе ти ги воспитува твоји деца. Таа нема да те обтоварува на твоите можности. И затоа, воспитување е најголемо нешто во верата. Ти можеш да изградиш куќа, ама не можеш да изградиш деца, ако ги оставиш на улица. И денеска, да не кажувам, валлахи, овде кај имам видено човек кој се откажува од син. Ево, валлахи се кудна. Човек вели, кажеш, ой, немој се. Ако знам 100%. Е, ако која ќе дојде така,
кога ти ќе бидеш обдарен само по работа, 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 а дете го оставиш на улица да шетва по дрога, по лошоти работи и после сакаш да вратиш назад. Вика еден шејх, валлахи. Вика шејх, имаме кучи, имаме палат, имаме пензии, пари, имаме коли, ама децата не напуштија. Имате она што сте вложили. Си вложил во кучи, имаш куча. Си вложил во кола, имаш кола. Си вложил во банка, имаш банка. Си вложил во пензија, имаш пензија. Не си вложил во деца, немаш деца. Е, денес имаме све, ама деца немаш. Што значи деца, збориме, општо. Значи немаш воспитани деца, правилни, кои ќе се гордееш како човек, да немаш срам, идеш во село, некој треше детето твое, направи ова или направи тоа и тоа. Затоа, секој ќе одговара за своето стадо, а стадото на човекот се неговите деца.